Блокирана сметката на општина Берово. Пари општината има само за тековни трошоци, односно исплата на плати за општинската администрација. Значи, состојбата која ја затекнавме, заклучно со 18.10. во општина Берово е дека општината е блокирана од 27.3.2017 година за износ од 31 милион денари. Значи, тие се средства со кои е блокирана општината, моментално работиме со лимит кој овозможува да не се извршуваат средствата кои се неопходни за нормално функционирање на општината. Обврските спрема добавувачите во истиот период изнесуваат 22 милиони. Секако, кредитот кон Светска банка, кој беше земен на 10 години со грејс период од 3 години, изнесува 23 милиони 744 илјади денари, дел од него веќе три рати се измирени и практично остануваат во наредните години за исплата околу 18 милиони и 700 илјади денари. Берово е должно и кон советниците и за експроприација на земјиштето. Овој долг е околу 2 милиони денари. Пекевски објаснува дека сметката е блокирана поради изградба на регионален водовод во Берово. Долгот кон градежната фирма Пелагонија е стар 15 години. Тужбата се почнува во 2002 година и, замислете, судскиот предмет трае цели 15 години, со што веќе каматата го надминува, значи, ја надминува главнината на долгот. Што е по мене сосем, значи, бесмислено, заради тоа што 15 години водење на постапка во која камати ги надминува главнината, кој ќе ја носи одговорност за тоа? Значи, општината е дополнително задолжена или има, значи, неизмирени обврски по основ на рок од некои 15 години во кој судскиот предмет се талкал во судските лавиринти. Пекевски забележува дека за наредната година веќе се прават и плановите за новиот буџет, во кој ќе ги има и решенијата како да се анулираат долговите на општината.